она што ние се обидуваме да ги научиме студентите наши, кои што се идните, тие кои што треба да ги заштитат ресурсите, да ги заштитат луѓето од таквите сајбер напади, е дека на тие што напаѓаат, можеби им е многу полесно. Они немаат етички кочници. Они немаат законските, законите секако ги игнорираат ако веќе решиле да ги прекршуваат. Од друга страна, тие што бранат, тие треба да бранат во рамките на закон, во рамките на етика. И уште еден факт е тука секогаш многу битен. Ние, велиме, ги учиме студентите, вие мора да заштитите се. Тој што напаѓа, само едно треба да најде да го нападне и веќе е внатре во системот.